Блажо, знаеш шо имам заклучено, разбираш? Шо бе, Ристо? Од овоа што доваѓаме на лов стално, една од најубавите компоненти според мене е тава што ќе си задишаме чист ваздух, разбираш? Да. Осекаш ли го? Воа шо реже кислородо ли е, бе, Ристе? Абе, не, тава шо реже, мислам оти е азото, разбираш. Знаеш шо, нек ни читаах негде оти кислородо е измислен 1890 и некоја година. Не сум знаел, разбираш. И знаеш шо не ми е јасно? Шо? Како се дишеле луѓето пред тоа, да, еба, мајка? Шо замараш, сега на лов сме денес. Ма дек да знам, јас не сум бил роден 1800 и... Гледај таму, разбираш, туку тава изгуби смисла, бе, од лова, само чистиот ваздух не стана, јас тава се нервирам, разбираш. Порано, бе, кога ќе одееме на лов, бе, без два-три елена не сме се враќале дома, бе. Со тоа роговете, кога ќе поминеме низ чаршијата, сите ни завидуваат. Е, се, јас до скоро имах и дома рогове у замрзивач, разбираш, само таа мојта. А тебе роговето од лов ли ти беа, бе? Еми, од лов? Оти питаш, разбираш. Не, но, онака. Ја мислеше нешто друго. Од лов. Јас до некна, бе, до некна имах рогове у замрзивач, само таа мојта многу милослива, разбираш, дај на вај, дај на онај, ни еден пар рогове не остана. А 100 пати имам кажано: мори, ко одам на лов, да ми ги чуваш роговето. И ќе дае ваму, ќе дае таму. Ќе ти најде она други рогове, па ти, шо? Чекај малку. Мечка! Не е мечка, бе. Дива свиња! Не е дива, бе. Цацко е. Море, Блажо, шо си го земал овај на лов, разбираш? Цело време ни ги паде животите, гледаш тука, ем седе на стол, сите го гледат, ем... Ишче... Мамец го земаа, бе. Зашо мамец, бе? Еми свињата на свиња оде. Шо мислиш? Ај, мести ги тука амуницијата ти, мести амуницијата. Јас сум, Блажо, спремен, се ми е класифицирано. Е, така, така. Зајак! Зајак! Абе, јато зајаци, бе, се на кутија у задње време, ама не сме дојдени сега за зајаци, ние тука сме на крупна дивеч. Да гаѓаме? Дива, нема, нема што да гаѓаме. Дивата свиња ќе ја чекаме. Постави ли ја ти таму, таквото? Ја, не, шеште, шеште, не, чек. Дива свиња. Нишани! Гаѓај! Дуп, цп, дуп, цп. Радо више мало место личе на Лондон. Во него има 300 чуда, чак и ловен дом. Радо више, дојче. Ој, види дали отепаме. Кој знае дали отепаме, разбираш? Еј, шо биде, бе? Ја отепаме ли, бе? Какво отепуење? Ништо. Ми се мота таму околу нозе, ме заебава, бе. Шо се нервирам вака? Шо не маеш со оваа муниција? Ваа е за крупен дивеч, ти со овие маеш. Воа е за зајаци. Кај можеш да отепаш дива свиња со воа? Добре, ние сме Уште не можеш. Хајде, пак ти си одеме више. Нема, нема, нема. Секаква смисла ми изгуби тоа, нема врска, разбираш. На лов ќе одеме. Ево, ова нема смисла, разбираш, јас не знам шо се маеме тука без везе со камена маеме, гледаш луѓето шо убаво си пукат. Тие што си пукат, да ти кажам, ич не се лојални на државата. Шушка нешто. Кој сте вие? Еј, колеги, утепавате ли нешто, разбираш? Не сме утепале ништо, ние не сме колеги. Вие нели сте ловџии, бе? Не, ние сме планинари. Слушај, си одеме ние на риболов, разбираш, најубаво. Де, бе, ти па за риболов, стално има време риболов. Слушај, стално има време, воа е луда држава, Блажо. Може утре некоја наградна игра да измислат да ни ги земат трските, шо правиме, разбираш? Па тај мамецо, зашо го носиме, бе? Види го цацко колкав газ има. Со малку повечко урда ќе ни оде и тоа е шо.